Учењето не е спринт, туку маратон. Методски упатства за настава на далечина. Наставата на далечина има сосема поинакви правила од наставата во училницата. Зошто не можеме да го препишуваме начинот на работа и распоредот од училницата на онлайн часовите? На децата им се важни врсниците. Децата учат едни од други. Препорачуваме овозможување на учениците да бидат во постојан контакт. Поделба во парови или помали групи, кои работат на иста задача. Споделување јасни критериуми за успешно решавање на задачите, за да децата можат да си помагаат и да си праќаат повратни информации. Отворање и други, забавни теми, поврзани со интересите на децата, за кои би можеле да разговараат. Не препорачуваме секое дете да работи за себе. Контакт само наставник и дете. Индивидуални задачи. Контакт само во врска со наставата и учењето.